И овој амандман се однесува на иста работа, на откупен државен центар за земјоделски производи, но овој пат не во Струмица, туку во Прилеп. И слушнав од вашата аргументација дека вие веќе сте планирале, како што планирате претходни 30 години, но до сега ниеден не изградивте. Но еве да ве земаме за збор дека јас жалам што министерката не е лично тука, па да слушнеме директно од нејзе дека планирате и дека со сигурност ќе ги изградите овие откупни центри, но во вашиот план еден важен земјоделски регион, Прилеп, не е вклучен. Така да овој амандман предвидува таков откупен центар на земјоделски производи да се изгради во Прилеп. Јас се надевам дека овој пат нема да имате некаков изговор дека веќе имате планирано, или можеби, не знам, веќе е изграден, а не го гледаме. Јас апелирам, не се многу средства предвидени, да го прифатите амандманот и Прилеп регионот да го направиме сериозен центар каде што земјоделците нема да имаат потреба да се селат и ќе почнат да живеат од своите земјоделски активности.